Откако Македонија извиси во обидот да обезбеди поголема количина на вакцини од американскиот производител Pfizer, сега надлежните спас ќе бараат кај Кина. Министерот за здравство Венко Филипче објавиот и веќе се преговара со кинеските производители Синовак и Синофарм. Тој вели дека деталите ќе биле познати до крајот на неделата. Во моментов ја разгледуваме и можноста за набавка на вакцини од Кина и чекаме детали во однос на цената и испораката. Мораме да работиме на сите полиња за да обезбедиме интегрален процес без пауза од моментот кога ќе почне имунизацијата. Но зошто сега се бараат вакцини од Кина, кога премиерот Зоран Заев пред само 3 дена тврдеше оти Македонија како членка на НАТО се држи до западниот свет и вакцините потврдени од тамошните институции, за разлика од Србија, која, како што рече Заев, немала аспирации за НАТО и нормално било да прави договори со Кина и со Русија. Големата стапка на смртност од COVID-19 и неуспехот со набавка на вакцините е доказ и македонските власти потфрлија во справувањето со пандемијата, вели инфектологот и член на Централниот комитет на ВМРО ДПМН Вело Марковски. Според него, вакцини мора да се обезбедат час поскоро, а пред да се прими првата доза, граѓаните задолжително да испитаат ниво на антитела во организмот. Меѓутоа, тука имаме нови вакцини кои се малце по-комплицирање системот на стварање на антитела, односно презентација на антигенот на површината на клетката. Во овој случај би дошла до една бурна реакција, кога би имале многу антитела и веројатно би се активирал целиот имунолошки систем и голем број од овие клетки сопствени кои би презентирале вакви антигени на својата површина би биле уништени, така да овие што имаат високо ниво на антитела би можеле да имаат сериозни проблеми по здравјето и затоа мојот став е дека мора претходно да се тестира. Марковски смета дека вакцините на кинеските производители се најбезбедни, бидејќи тие биле правени на веќе познат конвенционален начин, преку класично внесување на антитела во организмот. Кинеската вакцина Синофарм доби зелено светло на 31 декември. Таа покажала ефикасност од близу 80%. Се дава во 2 дози, но за разлика од онаа на Pfizer, чие складирање мора да биде на минус 70 Целзиусови степени, кинеската се чува во обичен фрижидер. Србија набави 1 милион од вакцините на Синофарм. Таму над 200.000 граѓани веќе ја примиле првата доза од вакцината.